Още един декан от деканите на факултетите на университетът Гоце Делчев имаме во разговор на третия ден от първият описен рок. Деканът на факултетът на економическия факултет, професор доктор Трайко Мицески. Декане, дали сте вие задоволни от това, що до сега имаме како интерес на студентите за економическия факултет? Да, и аз съм задоволен. Гледам дека завършените дипломци я препознават своя тинина, го препознават своят успех во животот и својата екзистенција, бидејќи економски факултет нуди кадри кои може да се вработат во секоја организација. Всушност, економски факултет во Штип дава огромни подобности, огромни можности за студирање, бидејќи како економисти ние знаеме дека трошоците на студирање се еден од фактор за задоволството на студентите. Штип е град кој расти како универзитетски град со сите своји подобности, со сите своји перформанси. Штип нуди многу поповолни состојби во однос на другите поголеми градови, бидејќи тука и трошоците за станување и трошоците за превоз се многу пониски, а исто така условите за студирање на нашиот универзитет се прекрасни. Ние уште во своето основање 2007 година поставиме цврсти принципи и правила на нашиот однос кон студентите. Ние професорите сме еден вид како добри другари, добри едукатори, добри наставници. Ние му дозволуваме на студентите постојано да контактираат со нас преку мелови, преку телефони и слично, но сепак студенти знаат дека ние сме сепак професори, имаме одредени моменти, одредени термини на комуницирање. Значи студентите во никој случај кај нас не смеат да се поплачат од односот спрема од професорите, од односот спрема обезбедената литература и сите оние можности кои се најдобри за студирање во нашиот град. Бидејќи Штип нуди можности и за забава на студентите и можности за релаксација на студентите во секој поглед и можности за здобивање на огромни знаења. Пред неколку денови моите студенти се вратија од еден надпревар кој се одржуваше на ниво на Европа, каде беа престижни универзитети во Италија, нашите студенти од тие можни 40 факултети од целиот свет, единствени во Македонија освоиме 5-то место. Па видите колку е нашето значење, видите колку е нашето богатство со знаење на нашите студенти во нашиот университет. Студентите кај нас учат, знаат, го ценат своето знаење. Ние на економски факултет имаме повеќе насоки, така да без разлика која насока ќе заврша студентите, завршува како дипломиран економист. Дали од областта на финансите, од областта на сметководство и ревизија, дали од областта на менеджмент и предприемничество или од областта на маркетинг, сепак се тие дипломирани економисти и со своето знаење може секаде да се вработат. Работодавците и сите оние кои ќе ги примат, ќе ги препознаат нивните способности, ќе ги препознаат нивната скромност, нивното знаење, нивното почитување. Ние не градиме само студенти со знаење и способности, ние градиме студенти со своје однесување кон почит кон постарите, почит кон работата, почит кон препоставените, почит кон своето успешно работење. Само така може се постигне успех во работата. Така, бројките се задоволнителни, ќе имаме и за второ писано веројатно место? Да, ќе имаме и за второ писано. До сега интересот е добар. Над 100 студенти во првите 2 денови, што значи дека имаме уште еден ден за упис, односно 2 дена со денеска. Вториот уписен рок, исто така како што е кажано, ќе трае и третиот уписен рок. И јас најотворено, најискрено, од длабочина на својата душа кажувам, да се студира во Штип многу значи. Се добива и знаење, се намалуваат трошоци за студирање и на вистина постануваат вистински личности, луѓе со изградено знаење и способности во животот.